Денес во попладневните часови околу после 16 часот е донесено лице од затворот во Шутка, лице за медицински преглед. Значи, после приемот во ургентниот центар, дежурната екипа од специјалисти детално го извршен прегледот, при што се направени најразновидни инвестигации, значи од крвни слики, од лаборатории, ехо на стомачна шуплина, компјутерска томографија на глава и откако се завршија сите прегледи, се донесе заклучок дека кај лицето не се евидентирани повреди. Значи, не е индицирана потреба за хоспитализација на лицето. Меѓутоа, заради анамнестичкиот податок дека лицето било ударено по телото, препорачена е од екипата 24 часовна, да кажеме, надзор од медицинско лице кој што ќе се спроведува во установата од кај што е дојден, односно донесен. Тоа е во главном за лицето кој што е донесено од истражниот затвор во Шутка. Провеа во јавноста, нели, и непотврдени информации од скршеници на раката до нагмеченици, бидејќи самиот директор од установата од каде што доаѓа лицето сега пред малку ни кажа дека имал повреди од типот нагмеченици, набиеници. Повеќе ли е тоа вака? Тоа не е, значи, на клиничкиот преглед нема такви видливи траги од некоја повреда, некоја вака евидентна, значи не постои. Анамнестички дава податок дека нешто се случувало таму, да не навлегуваме, нели, во деталите, меѓутоа сите инвестигации кои што се направени овде во болницата дадоа податок дека кај лицето не се евидентирани никакви повреди. А во таков случај кога беше примен кај вас, може ли да биде посетен, бидејќи имавте уште еден мал инцидент пред вратите на болницата? Вака, значи, во оваа болница, да кажеме, имаме некој контакт со затворите и во Одедризово и во Шутка. И во сите овие случаеви, значи, тие се во придружба на полиција или на затворска полиција, значи, тоа се организирани посети на болницата на самиот затвореник. И во тој случај, значи, до затвореникот нема пристап, значи тоа не е, значи тоа е од правна страна не е забрането било каква посета или контакт со лицето кој што е со полициско обезбедување. Сакате да кажете, лидерот на опозицијата кој се обиде да го посети, не му е прекршено правото, туку немал воопшто можност според протоколите да го посети тој пациент? Па, сега јас не можам да навлезам дали во ургентниот центар во главном доаѓаат луѓе што се имат некој медицински проблем, нели, доаѓаат, протоколот е прием на шалтер, има преглед од доктор, а сега посети такви работи на пациенти, мислам дека тоа не знам како да не е баш, не дека не е пожелно, меѓутоа лицето е во обезбедување донесено од истражен затвор и тоа е обезбедено со полиција. И секоја друга контакт со лицето одговорна е самата полиција. Дали они ќе дозволат да дојде некој да го контактира пациентот, тоа е све од страна на полицијата. Диригирано.